Денес во Основното општинско училиште „Кочо Рацин“ Прилеп во тек е една акција, еколошка кампања, односно собирање на пластични шишиња. Тој ни е, нели, наслов. Во соработка со локалната самоуправа и поддршка на истата и градоначалникот на општина Прилеп, со кој што имаме потпишано меморандум за соработка, јавното комунално претпријатие „Комуналец“ и фирмата „Теа Андреа“, која што ја откупува пластиката, ја организиравме оваа акција, а се со цел да ја подигнеме свеста на учениците за собирање на отпадот, кој што отпад ни, собран отпад, нели, ни дава една здрава животна средина. Акцијата трае веќе три-четири недели и денес е ова еден завршен циклус на кој што сакавме да ги поканивме, односно и родителите и бизнис секторот, да дадеме поддршка на децата, да ја поттикнеме свеста кај децата за селекција на отпадот и да осознаат дека токму тој отпад им создава и подобри услови за живеење, но и им дава и благодети, бидејќи со продавањето, нели, на собраната пластика, децата повратно ќе добијат средства, кои што средства ќе си ги наменат за потребите во училиштето. Оваа еколошка акција придонесува, значи, за подигање на еколошката свест и зачувување на животната средина и е нешто што го заокружуваме со оваа манифестација, но ќе продолжиме во континуитет, а се со цел за поздрава и почиста животна средина.